Вода практично е важно секогаш да се пие. Затоа што, ете, како ги советувам сите луѓе што трчаат, а и оние што не трчаат, во текот на денот треба да се пие најмалку околу 2 литри вода. Односно, бројот на килограми, ако го поделиме со 25, толку литри вода треба да пиеме во текот на денот. Затоа што преку 70% и од нашето тело е вода и при самиот процес на дишење, на потење, на исфрлање на токсини, дневно се троши и преку 1,7 литри вода. Така што многу е важно да се хидрираме. Значи, особено во овие топли денови и деновите кои што следуваат, треба да внимаваме и да пиеме соодветно вода, затоа што ако, да кажеме, веќе ни се случи нешто непосакувано, тогаш сме задоцниле со правилниот внес на водата. Сме требале многу порано соодветно да пиеме. Најдобро е да биде што почиста водата, за да не дојде до оптоварување дополнително на бубрезите, и колку е пониско минерална водата, толку имаме и подобар баланс во нашето тело. Така што, ете, роса вода е одличен избор и препорака за сите.